И навистина, Библијата, христијанското искуство го опишува на различни начини. Можеме да најдеме градење, садење, атлетика, трчање во Библијата. Но има еден начин кој што најчесто се повторува и мислам дека највеќе изобилува низ целата Библија, тоа е токму тоа, низ целата Библија христијанското искуство е прикажано како еден вид војна, војување. И тој термин се среќава навистина насекаде низ Библијата. Еве ќе отвориме и ќе видиме дека се почнало на тој начин. Откровение 12:7. Познат, нели, стих, често пати сме го користиле, читале. И настана војна на небото. Михаил, неговите ангели, војуваа против змевот, а змевот и неговите ангели војуваа против нив. Војна уште на небото. Се започна со војна. И ете, за жал, се пренесе токму тука, на нашата планета. И сега да отвориме во Откровение 13:7. Тука имаме некои стихови во Откровение, на таа тема. И му се даде да војува против светите, ова е првиот звер, и да ги победи. Му се даде власт на секој колено, јазик и народ. Војување, војна. 17 стих од претходната, 12 глава, исто нам, како на адвентисти, познат стих. И се разлути змеот на жената и отиде да војува со другите од семето незино, што ги пазат Божите заповеди и го имаат сведоштвото на Исус Христос. Еве и Откровение 17:14. Покрај сите овие, можеме да кажеме, стихови кои што можеби некои ќе го застрашат затоа што станува збор за војување, за војна, го имаме тука и резултатот од војувањето, исходот. Еден од моите поомилени стихови, Откровение 17:14. Тие ќе војуваат против јагнето и јагнето ќе ги победи. Зашто тој е господар над господарите и цар над царевите, а оние што ќе се со него се повикани и избрани и верни. Исходот се знае на таа војна и многу е, мислам, круцијално, најбитно е да знаеме на која страна сме, да избереме вистинската страна. А многу е лесно кога знаеш кој ќе победи, но не станува збор само за обичен избор, туку она што често пати провејуваше на сите мои предавања претходни, суштината всушност на војувањето е војувањето против самиот себе. Ние самите сме си најголеми непријатели. Нормално ѓаволот, користејќи ги нашите слабости и нашата грешна природа. И суштината е да му се предадеме на Бога. Тука е целото војување. Библијата едноставно вели на своите страници дека ние сме во војна и тоа во постојана, константна војна. Не можеш кога си во војна да се опушташ. Колку поскоро ќе осватиме тој факт, тоа може да делува на целокупното наше однесување, нашето живење, нашите погледи на животот. Затоа што, знаете, не е исто, замисли си сега како цивил да ве фрлат некаде среде некое бојно поле. Не спремен, немате воопшто никакво оружје. Готово, вие сте осудени на пропаст, нема друго. Јас се сеќавам како сето тоа делуваше во 91. кога избувна војната во Југославија, и знаете, тоа беше наша држава, ние бевме дел од таа држава, како сето тоа делуваше на цел народ, па и на нас еве овде во Македонија, иако, фала на Бога, ништо од тоа не видовме од тој конфликт. За мене беше застрашувачко и тоа во 2001 што се случи, иако беше нешто многу мало и локално, затоа што бев во резервниот состав, па постоеше можност да ме повикаат и така натаму, и сега да не расправам што и како се случуваше, тоа не е битно. Сосема поинаку човек гледа, кога ќе свати дека се наоѓа во војна. Еве, Павле често пати користи
такви термини, зборува за војување, посебно во книгите до Тимотеј, посланието до Тимотеј што ги напишал, до младиот Тимотеј, подготвувајќи го за неговата служба. Ево, 1 Тимотеева 1.18 ки чита. 1 Тимотеева 1.18. Оваа заповед ти ја предавам, чедо Тимотеј, согласно поранешните пророштва за тебе, за да војуваш добра војна. Потоа 2 Тимотеева 2.4 исто имаме стих. 2 Тимотеј 2.4. Никој кој е во војна служба, ова е интересен стих, никој кој е во војна служба не се заплеткува во работите на овој живот, за да му угоди на оној кој го повикал во војската. Оној кој 2.4, да, 2 Тимотеева 2.4. Никој кој е во војна служба не се заплеткува во цивилни работи. 1 Тимотеева 6.12. 1 Тимотеева 6.12. Бори се во добрата борба на верата, познатиот стих. Зграби го вечниот живот за кој си повикан и за кого си дал добра исповед пред многу сведоци. Бори се со добра борба на верата. 2 Тимотеева 4.7, сега малку ве шетам, де прва, де втора. Но добре да се вежбаме. 2 Тимотеева 4.7. Извојував добра борба, како, значи го опишува крајот, да кажам, впечатокот, целосниот впечаток Павле, која погледнал на својот живот. Извојував добра борба, го заврши в трчањето и ја запази верата. Еве имаме тука и војување и трчање. Значи, насекаде е присутен овој термин, овој начин на опишување на христијанското искуство. Но мнозина сведоци сме дека го прифаќаат Христа како свој спасител, а постојано ги губат битките и може да се разочарават. А тоа може би не е ништо чудно да сме и ние, тие. Што е проблемот? Како да победиме? Цело време околу тоа зборуваме. Би сакал да дадам нагласок на тој дел, иако ќе читаме во Ефесијаните, оние познати стихови за Божјето оружје, но сакам да дадам нагласок на овој дел. Значи, што би и како би се сменил нашиот живот кога би знаеле дека утре ќе започне Трета светска војна и тоа епицентарот на таа војна да биде Македонија, е овде. А и не мора да биде Македонија. Јас спомнав пример, почна во Словенија, пукна во Словенија, кај беше таму, а ние во Македонија па знаете како гледавме на сето тоа. Се шушкаше, се зборуваше, ајде, вреки, брашно, ова, она, да се складира нешто дома, за да, ете, во случај на конфликт, знаете дека се ќе се испоремети. Како тотално се менува вашиот начин на гледање на животот? Нормално ќе се оди, да речеме, сега војна започнува Македонија. Ќе се одите секој ден, нормално бизнисот ќе ви тече онака како што течел. На школување ќе се одите. Секако дека темелно ќе осмени целиот ваш поглед на животот. Темелно. И нормално дека многу подобре човек да биде подготвен за една таква состава. Знаете, има по Америка, тамо и широм светот, може би на други места, луѓе кои што се подготвуваат за некоја си нуклеарна Трета светска војна, па копаат скривници, прават домови кои што складираат еден куп конзервирана храна и таква и ваква кои што трае повеќе. Некој вид на подготовка е тоа, нели? Но реалноста е дека ние се соочуваме со секојдневно војување, сакале тоа или не, ние како христијани, со една поинаква војна и поинаква и поголема, би рекле, и од Третата светска војна, кога затоа што станува збор за вечната судбина на секоја душа, мојата, вашата и така натаму. И потребна е подготовка, и тоа потребна е секојдневна подготовка за една таква војна, за да извојувате победа, за да кажете како Павле, трката ја истрчав и извојував добра борба на верата.
Можете вие, за тие кои што сте били во војска, знаете дека најнапред, што кога одите да служите воен рок, најнапред имате обука. Значи подготовка, каде што се учите на тоа како да раководите со оружјето и така натаму да управувате со оружјето и да се снојете во разноразни ситуации и така натаму. Јас искрено од мојот воен рок многу нешто и не видов, поготово од обука, затоа што ми траеше месец и пол, дали беше во Велес некоја убрзана обука, затоа што бев меѓу класа, па требаше да ја стигнеме онаа јануарската класа и затоа кај нас беше све убрзано. Но барем научив како да склопам и расклопам она полуавтоматска пушка. Немаше кој знае што не видовме навистина многу од обуката, но потребна е подготовка. Ако сме свесни дека војуваме. Еве сега да отвориме во Ефесијаните, како што ги спомнав стиховите, во 6 глава од Ефесијаните, ќе читаме првино од 10 до 13. Ефесијаните 6, од 10 до 13. Најпосле, вели Павле, но сепак ова се совети од Господа и до нас денес, најпосле јакнете во Господа и во силата на неговата моќ. Облечете се во сето Божие оружје, за да можете да им се спротивставите на измамите на ѓаволот. Зашто нашата борба не е против крвта и телото, туку против началствата, против властите, против светските владетели на темнината на овој век, против духовните сили на злото во небесните места. Затоа земете го сето Божие оружје, за да можете да се браните во лош ден и откако ќе свршите се, да се одржите. Што вели прво? Значи пред ова е вовед во подосна Павле ќе го облече војникот, односно ќе каже се што е потребно и се што е дел од тоа Божие оружје, но што вели во 10 стих? Јакнете во Господа и во силата на неговата моќ. Вие можете да го облечете некој војник и да му дадете комплетно цела војна опрема, меѓутоа ако не е храбар, ако не е силен, кај ќе оди? Ќе избега, најверојатно, да. Ќе дезертира. И што вели овде? Јакнете во Господа и во силата на неговата моќ. Значи, пред да Павле ги спомне сите оние делови од таа бојна опрема, тоа Божие оружје, вели, треба да се засилиме во Господа. Инаку залудно е. Што велеше Филипјаните 4.13, оној познат стих, се можам преку Христа кој ми дава сила. Од Господа доаѓа силата за оваа борба. Затоа што не е оваа борба како сите други. Не е против крв и месо. Но за жал христијаните ова војување често пати не го разбираат. Што рековме, силата доаѓа од озгора, но тенденција е, како што кажав, војуваме, но паѓаме. Ги губиме битките и се обесхрабруваме. Тенденција е да се обесхрабриме, а тоа е едно успешно оружје на непријателот. Мора да сватиме дека силата доаѓа од озгора. Ние самите по себе немаме сила. А кога еден христијанин е силен, ова е многу битен факт, пред да преминеме натаму. Второ Коринќаните 12.10. Второ послание до Коринќаните 12.10. Што е ли Павле овде? Исто. Останувам со добра волја, значи останува тој во добра волја и во слабостите, навредите, неволите, прогонувањата, притеснувањата заради Христа, значи буквално во се што му се случува во животот, тој останува со добра волја, бодар дух. Зошто? Зошто кога сум слаб, тогаш сум силен. Како што денеска во пуката учевме за тоа обратно царство, како што беше спомнато, и ова некако така доаѓа во тој стил. Како можеш да бидеш силен кога си слаб? Па оној што се прави силен,
тој оди во своја сила. А слабиот кој што тој бара помош од Бога, тој се потпира на Бога и тој е силен во оваа битка и само тој може да биде силен. Значи, гледате Павле кога трга од тој момент, предај му се на Господа. Предај му се на Господа. Ти не можеш сам во таа битка, не можеш, ќе бидеш поразен. Пред целата подготовка, многу битен, најбитен момент, видовме колку пати спомнуваме, околу предавањето на Бога се работи целата работа. Тоа е најважниот момент, според мене, а што е и најтешко за човек. Потоа вели, значи, дека треба да го земеме целото Божие оружје. Значи, не смее да фали ништо. Цело. Комплет треба да биде. И треба да биде цело, но и вели дека тоа оружје е Божјо. Не е наше. Само тоа е сигурно, само тоа може да, со такво оружје може да извојуваме победа. Исто како што вели нели, за нашата праведност дека е како нечиста облека, така и нашето оружје е немоќно во оваа битка. Значи, може да замислиме дека одиме против непријателот со некоја си замислена пушка, картонска некоја, не знам каква. Играчка, ајде, пластична некоја, кој што не вреди ништо. Тоа мора да го сватиме. Значи, неадекватно е нашето оружје за таква битка. И затоа кажува, апостол објаснува, значи, во стихот, каква е таа битка и зошто треба да го земеме Божјето оружје. Зошто нашата борба не е против крвта и телото, туку против началствата, против властите, против светските владетели на темнината на овој век, против духовните сили на злото во небесните места. Што значи ова? Ова е исто така стих кој што е навидом едноставен, но кажува многу. Колку често пати ние се бориме против крв и тело? Еве да ви прашам да бидеме искрени. Против луѓе, нели? Ајде, да го кажеме така. Крв и тело, тоа значи. Па многу често тоа го правиме. Нам не, значи, еве, некој ќе ве навреди. Не е проблемот он, него ѓавол што стои зад него, он само го искористил него за да ви ја погоди слабоста и тоа е тоа. Значи, борбата не е наша против човек. Луѓе имате секакви, луѓе имате со секакви слабости и може и да бидете испровоцирани и се. Значи, борбата наша не е против самиот човек. И тоа е роб, може би, на некоја своја слабост и ете, ќе покаже таа слабост. И ние после, не знам, ќе бидеме навредени, па ќе му се лютиме, па не знам, па... И што е тоа? Често пати ние војуваме еден против друг. И што правиме? Му правиме услуга на ѓаволот, на непријателот. Замисли сега, ние сме војска, тврдиме дека сме на Божја страна и сега ќе одиме против непријателот неговата војска, а ние меѓу себе се пукаме. Он ќе стои само од страна и ќе си се смешка и ќе се радува на тоа. Знаете како во оние битки во Стариот Завет, кај што Господ извојувал победа, со тоа што ќе ги смути, вика, ќе го смути непријателот филистејците кои беа таму. И они меѓу себе ќе се истепаат. Ама во овој случај, сосема спротивното, ѓаволот тоа го прави. И често пати успева. Значи, нашата борба не е против крвта и телото, туку против началствата, против властите, против светските владетели на темнината на овој век, против духовните сили. Духовни сили се во прашање. Духовна борба е во прашање. И нормално оружјето е духовно, не може да е телесно. И не треба да биде. И 13 стих пак ќе каже, затоа земете го, повтор пат, и 11 и 13 стих, земете го сето Божје оружје. Значи, токму поради таквата природа на борбата, земете го сето Божје оружје, за да можете да се браните во лош ден и откако ќе свршите се, да се одржите. За да се одржиме, за да победиме, треба да се облечеме во сето Божје оружје.
И да ги прочитаме сега од 14 до 17, тука се спомнати 6 работи. И така стоите цврсто, препашани со вистината, една работа. Преку бедрата, облечени во околпот на правдата. Обујте ги нозите во ревноста на Евангелието на мирот. При сето тоа земете го штитот на верата, со кој ќе можете да ги угаснете сите огнени стрели на нечестивиот, и земете го шлемот на спасението и мечот на духот кој што е Божјото Слово. Вистината, правдата, Евангелието на мирот, верата, спасението, Божјото Слово. Тоа се сите тие делови, компоненти на Божјото оружје. И сите тие се големи благослови, нели? Ако можеме да збориме за секој поединечно, меѓутоа не е тоа целта вечерва, но гледате за дека се спомнати овде во контекст на војна, на војување. И како што спомнав претходно, вие можете да ги имате, сите делови се важни и треба да го имате целото Божје оружје, но што ако не умеете да го користите тоа оружје? Значи, потребна е обука, потребна е подготовка. Но често пати да бидеме реални, ние кога ќе се погледнеме како црква, како е лично своите животи, ако ги погледнеме и ако ги анализираме, нашиот пристап, нашиот однос кон животот често покажува како да сме во мир, како да сме во мирнодопски услови ние. Како да се е завршено и најнормално си тече животот, ќе си дојдеме во сабота на црква или во среда или во петок и така натаму и тоа е тоа. И ништо, и пак повторно. Ние мора да сватиме дека сме во војна. Така коренито ќе го смениме нашиот став. И дека секој ден е битен за наша подготовка за таа војна. И тогаш и нашиот однос кон доаѓањето во црква ќе биде поинаков, и мислам кон сите работи. Тогаш ќе сакаме, ако сваќаме дека ова што го правиме секој сабат овде, значи секое слово што ќе произлезе, дали од моја, дали од било која уста, е за изградба, за обука, за подготовка за таа војна. А не за доаѓаме да се забавуваме, може тука да прочитаме некој стих и така натаму. Значи многу е битно каков став имаме кон животот. Мора да сватиме дека сме во војна, секојдневна војна. Кога си во војна, сета енергија и средствата ќе ги насочуваш да најдеш мир. Тоа е целта на војувањето, да дојдеш до мир. Но кога си во мир, потоаш сета енергија и средства ќе ги насочиш да си најдеш комфорт, односно удобност. Тоа се многу различни работи. Војната која што ја водиме против моќен непријател. И затоа не можеме сами. И во било каква друга војна може човек да изгуби рака, може да изгуби нога и така натаму, но овде се губи душата за сета вечност. Значи, има вечни консеквенции. Ја спомнав, значи, во тој контекст и црквата. Црквата не треба да сваќаме како нешто кај што треба да се забавуваме, затоа што, знаете, се повеќе црквите на тоа наличуваат. Протестантските се такви. Ама, веќе и нашата, не зборам овде, него општо, наликува на такво нешто. Значи, како да се забавуваат младите, како да им биде интересно, уствари, ние сме во војна, ние треба да се спремаме, да се обучуваме, како да војуваме против непријателот. Ако така ја сваќаме црквата, тоа ќе бидеме можеби поредовни во доаѓањето, и затоа што ако сватиме дека тоа игра голема улога во нашата подготовка за војување. Нормално, не го исклучувам домашната подготовка и личната подготовка, таа е и најбитна, но исто така и битно и доаѓањето во црква, затоа што овде се поучуваме еден од друг, како што кажав, во мноштво советници е мудроста. Дома ти може ќе прочиташ нешто, и може ќе сватиш нешто, но тука е многу поинако. Ако сме веќе армија на Христова страна, тоа е многу битно да се собираме и да се поучуваме, да се обучуваме заедно во таа војна. Видите што вели Елен Вајт во еден свој цитат од Знаци на времето, списанието. Вели, идејата дека Христовите следбеници можат да бидат изземени од војната,
без да се соочуваат со искушенија и цело време да уживаат во удобноста, па дури во раскошот на животот, е фатална грешка. Ние животот треба да живееме секој ден како војници Христови. Може да се опуштаме. Тој вика фатална грешка. Христијанскиот живот представува војна и марш, значи војна и марширање, војување и марширање, кои повикуваат на агресивно војување, упорност и издржливост. Ние против себе го имаме најмоќниот непријател. Оние кои служат под со крв испрсканото знаме на принцот Емануел, ќе им биде дадена тешка работа, која ќе бара да бидат употребени и последните нивни сили. Тие ќе мораат да претрпат болни искушенија заради Христа. Тие ќе имаат судри кои ќе распараат нивната душа. Видите какви сериозни зборови. Многу е значено како гледаме на животот, на нашето христијанско искуство и живење. Дали дека сме во мир, сосема поинаку се однесува човек така, или дека сме во војна и дека таа војна трае секој дневно, се додека сме од оваа страна на вечноста, на историјата, како вели Елен Вајт, ние војуваме, ние го имаме непријателот. Тука е, не спие. Еве, само на крајот би го спомнал Давид. Денеска беше исто спомнат. И да, мене баш ми падна онака тоа, не сум го може би приметил порано. Зашто сите тие три работи, он го избрал на третото, зашто не го избрал второто? Малко онака ми запна, но не зборувам сега за тоа. Вели, Давид тој ден не отишол на бојното поле. Знаете кој ден? Тој кобниот ден. Уживал во плодовите на своите успеси. И ѓаволот го фаќа. Видите како е, кога имате став на војување, ти треба си на бојното поле, ти секој ден војуваш. Давид тогаш не отишол. И вели што е Елен Вајт во Патриарси и пророци. Давид бил обкружен со плодовите на победите и почестите што му припаѓаат на еден мудар и способен владетел. Дури и денеска беше спомнато тоа, значи тој попис направен така натаму. Значи еве да се покаже колку он успел за времето на своето владење. И овде, значи, си излежавал, уживал, обкружен со плодовите и победите и почестите што му припаѓаат на еден мудар и способен владетел. И во својата благосостојба, кога попуштил во будноста над самиот себе, искушувачот ја искористил приликата да ги обземе неговите мисли. Интересно колку пати во Библијата се вели стражарите. Пак е тоа тој речник, војникот стражари. Војникот кој што е свесен дека е во борба секој дневна со непријател, со моќен непријател, тој е тој кој што стражари, тој кој што е на штрек постојано. Нема опуштање. Значи, во таква состојба на својот благосостојба, кога попуштил во будноста над самиот себе, искушувачот ја искористил приликата да ги обземе неговите мисли. Кога во својата удобност и самоувереност престанал да се подпира на Бога, Давид му се предал на сатаната и ја изволкал својата душа со грев. Што спомнавме погоре? Значи, ако вие сметате дека сте во мир, тогаш вие живеете живот, кај што сета своја енергија и средства и се, ги користите за да си дотерате некоја удобност, некој комфорт. Но удобноста, токму удобноста и самоувереноста предизвикале да тој престане да се подпира на Бога. Значи, ако сметате дека е мир, ако живеете во едни мирнодопски услови, значи, ѓаволот не постои, или не знам, тамо спие, он не се занима со мене, јас не сум му интересен, не знам како ќе го сватите тоа, тогаш многу лесно и ќе заспиете. Нема стражарење. Така го сваќате животот. Меѓутоа, ако сваќате дека секојдневно сте во битка, тогаш нема тука опуштање. Како што Давид не смел да се опушти. Ако не се опуштил, немало да го направи ова. Удобност и самоувереност. Господ нека не чува. Значи, мора, пак ќе потенцирам, тоа е она што сакам да го потенцирам од оваа вест, да сватиме и да секојдневно
сме свесни дека сме во борба, и то безпоштедна борба за секоја душа. Елен Вајд сега ми текнува пак на еден цитат, тамо ќе префразирам, вели, а кога нашите очи би можеле да ја видат таа борба што се води за секоја душа, тоа е страшна борба. Значи, меѓу непријателот и силите на злото и Господа. Тоа е безпоштедна борба за секоја душа. Мора да го живееме така животот наш. Нема опуштање. Не смее да има опуштање. Нека Господ ни помогне во нашиот живот, во тоа војување и да можеме еден ден да кажеме како Павле дека трката ја истрчавме и војувавме добра борба на верата. Нека му е слава нему. Амин.